Што најавивме пред 3 дена со сообщение дека ќе поднесеме иницијатива до Уставниот суд доколку собранието се распушти во рокови со кои се прекршува Уставот на Република Македонија, еве денеска, како што можеш да видите, поднесовме иницијатива за оспорување на одлуката на собранието за распуштање. Иницијативата е темелена на две причини. Првата причина се заснова на фактот што собранието се распушти во рокови кои што се спротивни на Уставот на Република Македонија. Имено со членот 63 став 3 во Уставот јасно е определено дека изборите за претените се одржуваат во рокот 60 дена од денот на распуштањето на собранието. Меѓутоа, во случајот како што е познато, собранието не постапи така и се распушти во рокови кои што се пократки од уставно утврденот рок. Собранието нема уставно овластување да носи рокови спротивно на утврден суставот, бидејќи уставната положба и надлежностите на собранието се утврдени со уставот. Не е спорно дека собранието е уставна, а не законска категорија и оттука собранието неуставно се распушти, бидејќи тоа го направи во рок кој што е пократок од 60 дена како што е предвидено со уставот на Република Македонија. Втората причина се заснова на фактот што собранието зазеде молчечком став дека не е потребно согласување на 6-та изборна единица, иако во законот е јасно пропишано дека отстапување може да има до плюс 5 до минус 5% од просечниот број на избирачи во една изборна единица, а во случај во 6-та изборна единица е за 5,28% поголем бројот на избирачи за разлика од останатите изборни единици. Овие два моменти сметаме дека се неуставни и оттука очекуваме Уставниот суд да постапи по нашата иницијатива. Во дел така на политичките аспекти на оваа иницијатива, сакам да кажам најодговорно и најискрено дека не се водевме никакви калкулантски побуди и нашата намера единствено беше во тоа дека ние мора најпосле да сфатиме дека мора да градиме правна и политичка култура за почитување на уставот на државата како највисок правен акт и во една правна држава уставот се смета за света работа и мора и оттука мора да се почитува. Затоа ние како Народно движење за Македонија без разлика дали ќе има избори на 11 декември доколку се одржат, ние сме спремни за тие избори, како што бевме спремни на 5 јуни кога поднесовме кандидатски листи за претендентци. И така во овој контекст уште сакам да кажам дека со оваа наша иницијатива всушност ќе им помогнеме и на колегите од ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, бидејќи не тоа што го гледаме на јавна и отворена сцена дека се силат и се фалат дека се спремни за избори, тоа не е точно, бидејќи во заднина и двете партии посакуваат мака мачат како да изнедат некоја причина за одложување на за уште едно одложување на изборите. Гледаме дека устите на Груевски на Заев се полни со фалбаџиство и со силење дека се спремни за избори, меѓутоа во заднина тие изборите не ги сакаат. Во контекст на иницијативата на крајот да кажам дека очекуваме од Уставниот суд да постапи по нашата иницијатива најбрз можен рок и оттука не случајно во самата иницијатива имаме запишано и посебно барање со која бараме во смисла на одредбата од член 27 од деловникот на Уставниот суд, Уставниот судот врз основа на началото на приоритет и итност во најскоро време да ја земе нашата иницијатива да постапи по неја, бидејќи со иницијативата се опфаќаат прашања кои што се поврзани со изборите. Секое одлучување после изборите би било депласирано и иницијативата би била беспредметна. Дотолку повеќе што ние веќе да потсетам, имавме еден случај кога во мај месец Демократската унија за интеграција поднесе една ваква иницијатива за распуштање на собранието и тогаш како што е познато, судот брзопотезно во рокот една недела ја разгледа иницијативата и донесе одлука по истата. Оттука сега не гледаме причина Уставниот суд да не ја повтори истата работа како што беше во случајот со иницијативата на Демократската унија за интеграција. Со еден збор, значи, евидентно е дека е прекршен уставот со одлуката за распуштање на собранието во делот на уставниот рок од 60 дена и во делот на неусогласеност на изборната единица број 6. Точно дека собранието се запиша рок во изборниот законник од 45 дена, но јас себе како што спомнав во мојата изјава, собранието е уставна материја, надлежностите и позицијата, статусната положба на собранието е утврдена целосно со уставот. Оттука собранието нема уставно овластување со закон да пропишува одредби кои се спротивни на уставот. Значи уставно утврдениот рок за избори на претендентите во рокот 60 дена од денот на распуштањето на собранието е експлицитно определен со уставот и уставот не дава можност за кратење или продолжување на овој рок. Значи, да повторам, позицијата на собранието целосно е определена со уставот. Собранието нема уставно властување да со закон да определува пократки или подолги рокови од рокот утврден со самиот устав, а тоа е рокот од 60 дена.